Впрочем, и денес, на пат кон ова студио, во 15 часот, државниот секретар и од моето министерство, и од останатите министерства, со одредена одлука ги спрати, наводно, дома, сите вработени од министерството, а тоа истото се случуваше и во сите останати институции. Предпоставувате зошто? Денес во 16, во 18, односно часот, ГДОМ има народен собир, односно поддржан од ВМРО-ДПМНЕ,